Благодарам, претседателе. Само на кратко. Станува збор за измени и дополнување на Законот за прекршоци за јавниот ред и мир, кој што произлегува од една анализа и работата што се направи во изминатиот период. Сето тоа е во насока во однос на зголемување на превенцијата и редот во државата, каде што би требале имплементацијата на истите да допринесат во насока да не ни се повторат вакви несреќи за кои што сите жалиме. Драго ми е што и потребата на пленарната седница беше поддржана и од страна на опозицијата. Имено за законот се предвидуваат пред се ставање во рамка и малтене забрана за употребата на пиротехнички средства во затворен простор. Исто така, проширени се делата за нарушување на јавниот ред и мир. Глобата за прекршување на истите е зголемена, во некои одредби е двојно, додека пак за повторување на прекршувањата се предвидува дури како и најрадикална мерка и одреден притвор. Се зголемуваат и надлежностите на полицијата и сметаме дека со имплементацијата на мерките и будното следење на истите би требало да се донесе ред. Ова е прво читање, се надевам дека доколку има потреба од или сугестии или дискусии од страна на сите засегнати страни, отворени сме да разгледаме и евентуално дополнителна или измена на поставка. Скратена е сега. Како што реков, видов дека нема амандмани, се надевам дека ќе можеме час поскоро да го поминеме и на пленарна седница. Благодарам.